МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. Да го промениме политичкиот систем, кој Македонија ја направи најсиромашната држава во Европа. Основна задача на МОРО, Работничка партија, е заштита на работниците, нивните права и стандард. Тоа е можно само со правилно вреднување на трудот, луѓето да се ценат и да заработуваат според нивното знаење, умеење и труд. Веднаш ќе отпочне реставрација на државата и нејзино преземање од кроткиот македонски работник, наоружан со неговата огромна сила на чесност и правдолюбивост. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, нема да дозволи никому да му должи на работникот. Ќе ги гарантира и обештети сите неправди предизвикани од претходниот систем, какви што се приватизацијата, заробените дивизии, неправилната денационализација, пирамидалните штедилници, стечаите и друго. МОРО, Работничка партија, вложувањето на труд и знаење го изедначува со вложените материјални средства. Оттука, стечајните работници ќе ги обештети по моделот на обештетување по основа на денационализацијата. Со национализацијата е одземена вредност имот, со стечајот вредност труд. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, со закон за синдикати, ќе им даде големи овластувања на синдикатите и ќе донесе закон за најмала загарантирана и исплатена саатнина. МОРО, Работничка партија, ќе го ревитализира правосудниот систем, првенствено со тоа што судиите на основните судови ќе се бираат од народот на непосредни избори. На тој начин, судиите ќе се ослободат од директната зависност и од туторството на партиите и моќниците. МОРО, Работничка партија, ќе ги укине судските такси. МОРО, Работничка партија, ќе ја уништи воспоставената спрега меѓу судовите и обвинителството, а обвинителите нема да бидат попривилегирани од останатите адвокати. МОРО, Работничка партија, нема да дозволи во Македонија носител на јавна функција да биде лице со двојно државјанство. МОРО, Работничка партија, да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, ќе го реализира проектот Вардарска долина, за што веќе има најдено заинтересиран партнер. МОРО, Работничка партија, ќе спречи државен терор со реформа на полицијата. МОРО, Работничка партија, е за активно водење политики во интерес на државата исклучиво со домашни кадри. Носители на развојот на економијата и државата воопшто се домашните производствени претпријатија. МОРО, Работничка партија, да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, се залага за темелна лустрација со објавување на имињата на сите удбаши и кодоши, со што Македонија ќе расчисти со нивното влијание. МОРО, Работничка партија, смета дека електроенергетскиот пазар треба да биде отворен, за да може физички лица да продаваат струја од фотоволтаични панели вградени на крововите од нивните домови. Државата ќе инвестира во производство на електрична енергија од обновливи извори со изградба на електроцентрали од фотоволтаични панели на Криволак. МОРО, Работничка партија, како стратегиски проект ќе ја изгради пругата од Бугарија до Албанија и со автопати ќе ја поврзе Македонија со сите соседни земји. МОРО, Работничка партија, забрзано ќе ја гасификува Македонија. За овие проекти има заинтересиран инвеститор. МОРО, Работничка партија, да живее работникот! Гласајте за реден број 12. МОРО, Работничка партија, има визија во Македонија да нема депонии за отпад. Целиот отпад ќе се селектира и рециклира. Селекцијата ќе се врши онаму каде што се создава отпадот, погоните, домовите. Ќе се подига само селектиран отпад што ќе биде стимулирано. МОРО, Работничка партија. Да живее работникот! Гласајте за реден број 12.